Мене ми е чест, затоа што оваа колонија веќе 25 години се одржува во Кавадарци и стана белег на културното живење на град Кавадарци. Се сечавам, 1996 година, тоа е, значи, минатиот век, имаше еден ресторан во општинската куќа во Моклиште, ресторан Кантри Давидов. За прв пат таму се одржа оваа колонија, благодарение на тогашниот градоначалник или претседател на Кавадарци тогаш беше. И од тогаш 25 години опстојува на просторите во Република Македонија и последниве неколку години стана една од најубавите и најголемите ликовни колонии во Македонија и во Европа. За овие 25 години сигурно има над 500 ликовни автори продефилирано низ оваа ликовна колонија. И во последниве неколку години мотото на оваа колонија беше да се промовира ликовната уметност во град Кавадарци, ликовните уметници кои доаѓаат од своите средини да ја донесат нивната култура во Кавадарци, а од тука да си превземат нешто што е автентично за Кавадарци и да го однесат во своите средини. Годинава, Меѓународната ликовна колонија Кавадарци, да ви кажам, дека е во организација на Дом на култура Иван Мазов Климе Кавадарци, се одржува по 25-ти пат во периодот од 23 до 27 август 2021 година во хотел Ангро Промет Тиквешанка Кавадарци. На истата ќе земат учество 20-тина ликовни уметници од земјава, од Република Турција, Република Бугарија. Бројот на ликовните уметници е намален, бидејќи сепак се работи во услови на пандемија и меѓутоа се запазуваат сите мерки и протоколи за работа и заштита од COVID-19. Колонијата е поддржана од градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, како и од Министерство за култура на Македонија. Им посакувам на учесниците топло добре дојде, успешна и плодна работа, како и повторно дружење во подобри услови. Од името на градоначалникот, Советот, локалната самоуправа да ве поздравам, да посакам плодна работа, добродојдени се сите уметници овде во Кавадарци, голема благодарност до организаторот, до господинот Темков, до Дом на култура. Се надевам дека тие ќе бидат добри домаќини, како секогаш биле. А уметноста е една работа што многу ја сакам. Уметноста и спортот се две работи што многу ме исполнуваат, ама спортот го практикувам. Голем респект према уметниците, сум ја сакал уметноста, али уметникот, по мое мислење, и врвниот спортист, и врвниот уметник се раѓаат, тоа е благодет на Бога, не може секој таа работа да ја работи, и затоа имам респект према нив голем. Ја ги поздравувам сите присутни, им се заблагодарувам што ова време одделивте да дојдете да го збогатиме овој настан. Настанот го поздравувам, поддршката од мене како претседател на Совет, заедно со колегите советници, од колегата што ни беше советник сега у парламент, задоволство ми е што тој дојде денеска, да го поздравам него посебно, а вероватно и тој исто сака уметноста, ќе даде голема поддршка. Да не должам многу, уште еднаш да се заблагодарам на уметникот, тоа име за мене е и идол, и големо име во Кавадарци, покрај уметноста, покрај него ја засакав уметноста или покрај уметноста него, не знам што е посилно.